Во срцето на Балканот се наоѓа земја богата со историја, култура и потенцијал. Иднината почнува дома. Претставуваме 32 изворени личности, симболизирајќи ги 32-те години независност. Визионери, креатори, двигатели на идните промени. Придружете ни се додека ги истражуваме нивните успеси, идеи и предизвици, да насликаме слика на нација во подем. Јас сум Кристина Росталија, менаџер во Свемек. Свемек е производствена компанија која се занимава со машинска обработка на ЦНЦ делови на ЦНЦ машини. Фирмата е основана во 1970 година во Шведска од страна на мојот дедо и татко, која во 97 се преселила со цело производство во Македонија, каде што јас и брат ми моментално го продолжуваме производството. IFC во соработка со СЕКО го имаат имплементирано проектот Western Balkans Manufacturing Value Chains во Македонија, но и на Балканот, кој моментално трае. Бевме селектирани по ригорозна селекција да учествуваме во истиот. Истиот се состои од помош во секоја област на компанијата, дали тоа било производство, развој на производни процеси, маркетинг. Проектот се состои од испраќање на светски познати консултанти од Англија, кои ни помагаат онлајн, но и физички присуствуваат во фирмата и face to face имаат средби и со вработените доле на машините. И еве, после па година дена гледаме веќе резултати, посебно во ефикасноста во производствените процеси, која е подобрена до доста голем степен. Како личност која веќе определено време се занимава со претприемништво, верувам дека секој има одговорност да придонесе кон пошироката цел и подобрување на општеството. Треба да бидеме мотивирани да го споделуваме нашето знаење. Универзалниот принцип вели: колку повеќе даваш, толку повеќе добиваш. Пораката која би сакала да им ја пренесам на младите во Македонија е да веруваат во себе си, ама и потенцијалот на Македонија. Мора да бидеме склони кон иновативност и развој и да прифаќаме промени, бидејќи мислам дека тоа е најтешкиот чекор да се направи, да се прифатат промени. Развојот претставува систематска измена кон подобро во сите области, како што се образованието, здравството, социјалниот живот, и со тоа може да го подобриме животниот стандард. Верувам дека ние како млади претприемачи можеме заедно да постигнеме многу и да го унапредиме општеството кон подобро.